Добра ви вечер. Започнува уште едно издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова можност да ја освоите нашата седумка, која што вечерва изнесува над 39 милиони 400 илјади денари, односно над 640 илјади евра. Многу нешта можете да направите со оваа сума, доколку ја освоите, се разбира. Пред да започне извлекувањето, само да си ги поздравам членовите на комисијата. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Господја Билјана вечерва е претседател. Дали е направена она потребна проверка, Билјана, дали е сѐ во најдобар ред и можеме ли да започнеме? Така, ти благодарам, Маријана. Сѐ е подготвено и оваа вечер, направена е потребната подготовка, комисијата е подготвена да се погрижи од блиску за регуларноста во двете игри на среќа, така да ни преостанува да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, да се надеваме на седумка, да се надеваме на нашата исто така добро позната и Џокер премија, така што се надевам дека оваа вечер ќе биде среќна за вас, почитувани Лото и Џокер играчи. Започнуваме веднаш, одиме со џингл, а потоа можеме и да ги извлечеме среќните лото броеви. Сѐ е подготвено. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 56-то коло е 3 милиони 661 илјади и 50 денари. Има одиграно 122 035 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 830 525 денари и фондот за седумка над 39 милиони 400 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите, дали можеби ќе славиме за нашата фамозна седумка вредна над 39 милиони 400 илјади денари. Веќе го имаме и првиот извлечен број, тоа е бројот 32. Запишете го бројот 32. Започнуваме со бројот 32. Продолжуваме со бројот, ќе видиме. Ајде. Вториот извлечен број е бројот 33. Вториот број е бројот 33. 32, 33 на самиот почеток. Одиме понатаму. Да видиме кој број ќе биде следен. Продолжуваме со бројот 8. Го извлековме бројот 8. Третиот извлечен број е бројот 8. 32, 33 и бројот 8. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е четвртиот број. Следниот извлечен број е бројот 26. Го извлековме бројот 26. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 113 четворки. На ред е следниот број. Петиот извлечен број е бројот 4. Следниот број е бројот 4. Овој број ни донесе четири петки, сега за сега и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број. Следниот извлечен број е бројот 35. Заокружете го бројот 35. Овој број ни носи што? Многу добивки со четири, пет погодоци. Сѐ уште немаме добивка со шест погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот на извлекувањето. Се надеваме на шестка. Ајде да видиме. 21 е нашиот последен број. 21. Овој број ни донесе една шестка и многу добивки со пет и четири погодоци. Ова се среќните броеви: 32, 33, 8, 26, 4, 35 и бројот 21. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 8, 21, 26, 32, 33 и бројот 35. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Така, вечерва една шестка со вредност од 394 178 денари. Со пет погодоци имаме 73 добивки со вредност од 3600 денари и со четири погодоци имаме 1722 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 39 милиони 800 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, една шестка, вредна над 390.000 денари, како и многу добивки со пет и четири погодоци. Останува седумката да ја чекаме во некоја следна прилика. Уште еднаш честитки на сите оние кои што се најдоа на нашата среќна добитничка листа, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Потребно е да бидете постојано во игра, да верувате во среќата, да ја предизвикате со самото тоа што ќе ги уплатите своите седум среќни броеви. Тоа можете да го направите и во најблиското продажно место на Државна лотарија или пак преку нашата веб страна loto.mk. Е, сега, пред да продолжиме понатаму, имам одлични вести од најсреќниот сајт, megawin.mk. Во моментот кога ќе влезете на сајтот, ве очекуваат летни изненадувања. Секој ден различен бонус. Дали денес го видовте денешниот бонус? Влезете веднаш на megawin.mk и погледнете ја специјалната понуда за денес, летни изненадувања, токму на овој најсреќен сајт на Државна лотарија, megawin.mk, влезете во светот на онлайн игрите на среќа. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, ќе ве прошетаме малку до Куманово, да слушнеме што велат кумановчани за играта на среќа Лото 7, да ја проследиме анкетата. Дали играте Лото 7 и Џокер? Да, играм сѐ. И тоа од 82-ра година па до ден денес. По кој принцип ги бирате вашите среќни броеви? Па, по роѓендани. На жена, на мој роѓендан, на деца, снашка, внуци и така. Сте имале ли досега добивка? Да, сум имал, али послаби. Мислам, на лото немам толку, а бинго кога играв поодамна, имам 2000 марки добиено. Колку често ги играте овие игри на среќа на Државна лотарија? Па, така, може и почесто да играм, на неколку дена, да кажеме, кога излеземе по чаршија, по ова и земеме грепка, повеќе грепки играме. Кога играте Лото 7, по кој принцип ги бирате вашите среќни броеви? Имате ли некоја шема или? Па, немам некоја шема, повеќе, еве, имам внучиња, имам снашки, синови, мои така броеви повеќе по нивните родендени и така. Освен на продажните места на Државна лотарија, вашето лото ливче може да го одиграте и онлајн на loto.mk. Државна лотарија потсетува на важноста од одговорно учество во игрите на среќа, во кои не може да учествуваат лица помлади од 18 години. Така, поздрав упатувам до кумановчани. Верувајте во среќата, играјте ги игрите на среќа на Државна лотарија, но играјте одговорно. Е, сега стигнавме до втората игра Џокер, сѐ е подготвено за Џокерот, се надевам дека сте подготвени и вие, онаму каде што не следите во овој момент. Време е за Џокер. Како играла Македонија, гледаме токму сега. Вечерашната уплата е 484.890 денари. Фондот на добивки е 242.445 денари. А премијата на Џокерот вечерва е над 2 040.000 денари. Може оваа сума да биде ваша, се разбира. Ајде, можеме да започнеме со извлекувањето во секој миг. Топчињата нека паднат токму сега. Ова е Џокер комбинацијата. Првиот број е бројот осум. Вториот број е бројот осум. Третиот број е бројот два. Па запишете нула. Претпоследниот број е бројот три. И последниот број е бројот шест. 882036 е вечерашната Џокер комбинација. 882036. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. А извештајот вели што? Со четири погодоци имаме три добивки со вредност од 10.553 денари. Со два погодока имаме 316 добивки со вредност од Аха, со четири погодоци имаме три добивки од 10.553 денари. Со три погодоци имаме 26 добивки со вредност од 1218 денари. Со два погодока имаме 316 добивки со вредност од 100 денари и со еден погодок имаме 2805 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2 милиони 70 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. До видување од мене и од целиот тим на Државна лотарија. Останете на оваа фреквенција.